Како ученичка во основно образование, Маријана Иванова го направи својот прв труд „Необична приказна“, а сега како ученичка во средно училиште, творештвото го надгради со втората книга, „Капка неиспиена љубов“, која ја промовираше писателот Горјан Петревски. Маријана Николова е многу упорна во пишувањето, знае да изнајде теми, создава ситуации во расказите и мислам дека прекрасно се обраќа на својата генерација. Всушност, прозата и тоа го бара. Така. А бара и поголема стрпливост, за разлика од поезијата. Барем јас така мислам, прозата бара повеќе време, прозата бара една трпеливост, но и многу внимателно да се пишува, да се создава приказна која ќе им се допадне на читателите. Оваа книга е многу поразлична од првата, заради тоа што првата книга беше, да, со раскази, меѓутоа сите раскази си има свое продолжение и беа сврзани еден за друг. Ова е сосема различна книга. Маријана, искажувајќи благодарност кон сите кои ја поддржаа во издавањето на ова второ нејзино дело, вети дека не застанува тука, со енергијата на љубовта продолжува да твори и понатаму, а веќе е на пат и на нејзиното трето дело. Овој пат издавач на книгата е „Македонска реч“, а печатењето го помогнаа Винчини и Средното општинско училиште „Ванчо Прке“, Библиотека „Ванчо Прке“, Агробар и Општина Виница. Книгата е испечатена во 200 примероци, а посетителите си ја купија по цена од